што побаравте одлагање на денешното судење? Побарав согласно законот одлагање, бидејќи се доставија нови докази, ново дополнение на вештачење и во никој случај како сериозен адвокат не можам да се согласам да отпочни сослушување во поглед на кривично-правниот настан, а да не знам точно што стои во тоа дополнително вештачење. На медицинското мислите? Да, на медицинското вештачење. А во врска со тоа прочистување на снимката, не ве разбравме во тој дел? Па видите, застапникот на обвинението требало во фаза на истрага да ги расчисти сите факти и околности пред да поднесе обвинение. Очигледно е дека имало страшно брзање кога без да се обидат да направат прочистување од истиот овој орган кој што сега кажал дека не може да се врши прочистување, поднесле обвинение и дури сега дополнително предлагат, а тоа не може така. Значи, сите докази се доставуваат или со поднесување на обвинението, или по завршување на доказната постапка, ако од изведените докази произлегуваат некои нови околности заради кои треба да се изведуваат нови докази. А денес, мојот и колегата Николески чин за напуштање на расправата е фактички револт на, не сакам да кажам дека на некој начин и судот еве има некој притисок, бидејќи ова е основно право, право на одбрана да ги има сите докази. Не е се едно во овој момент, ако има некоја измена на медицинското вештачење, тоа да не го знаеме и да не можеме да поставуваме одредени прашања во поглед на повреди и така натака. Јас предпоставувам што е направено, бидејќи се јавува тука и проблем зошто така брзо и на тој начин оштетениот ја напушти болницата Свети Еразмо, која што е позната болница, и во фаза кога требало да биде префрлена максилофацијална хирургија во Скопје, наместо во таа болница е однесен на аеродром и со владин авион на Република Бугарија е однесен до Бугарија. На каков притисок се било врсудот? Молам? Билите притисок врсудот? Па така, ако вие, како новинари, не можете да одговорите и не го чувствувате тој притисок, од еден случај Пендиков се направи меѓународен проблем и европски проблем, тогаш не знам зашто ме прашувате воопшто. Истата вечер имало и друг настан каде што бил претепан човек од повеќе извршители, каде што бил исто така повреден, никој нити го спомна случајот, нити излезе во вести. Мислите дека одлуката ќе биде политичка? Не, за одлуката не велам ништо, за одлуката не велам дека ќе е политичка, меѓутоа, затоа да не биде одлуката политичка, сме тука ние бранителите. И стрикно ќе се бориме за апсолутна примена на законот. Ако врз основа на доказите произлегува дека е виновен, ќе си одговара тој што е виновен. Меѓутоа, гледате во самото обвинение, стои дека обвинетиот Илија со НН лице. Епа, тоа НН лице кои повреди ги нанесе? Тоа е многу лесно со НН лице. Значи, тоа ќе видиме, да? Не може ништо, затоа што, ако слушнавте, не може да се направи прочистување на снимката, а видовте, ако бевте присадни на минатата расправа, кај што обвините одвели, по моје мислење ово е овој. По моје мислење ово е овој. А ја кажа по моје мислење кој е тој за кој што таа вели дека е обвините од Илија. Јас мислам дека е тој човек што го спомнав. Дека е тој. Па нека докажи кој е тој.